Владата до Венецијанската комисија ги испрати и законот за употреба на јазиците, но и алтернативниот текст на членот 8, кој не е негов дел. Очекува мислење дали се европски стандарди барањата на ДУИ, поштенските марки, бандеролите, хартиите од вредност, уплатниците, фискалните извештаи и фактурите издадени од институциите, освен на македонски, да се пишуваат и на јазикот и писмото што го зборуваат најмалку 20 проценти од граѓаните. На проверка оди и ставот 3 од алтернативниот член 8, во кој стои: Униформите на полицијата, одбраната, пожарникарството, здравството во Скопје и во општините во која најмалку 20 проценти од граѓаните зборуваат службен јазик, различен од македонскиот јазик, се напишани на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, како и на јазикот што го зборуваат најмалку 20 проценти од граѓаните и неговото писмо. Во писмото адресирано до претседателот на Венецијанската комисија Џани Букичио уште пишува дека нејзиното мислење претставува значајна поддршка на реформите на правниот систем во Македонија, чија цел е воспоставување на највисоките европски стандарди, особено што законот за употреба на јазиците регулира прашање од програмските определби „Едно општество за сите“. Членовите на Венецијанската ќе прочитаат и дека законот произлегува од Охридскиот договор, кој веќе е имплементиран во Уставот. Професорката Тања Каракамишева, која е член на Венецијанската комисија, за Еден ТВ вели дека владата законот требала да го достави на разгледување пред да го донесе, за да можат да бидат вградени сите забелешки од експертите. Вака, постфестум, откако законот е веќе донесен, владата покажува непочитување кон мислењата на Венецијанската комисија. Претпоставувам дека на владата не и се брза за мислењето, бидејќи законот веќе неуставно и незаконски стапи на сила. Така што веројатно и во самото писмо таа нема наведено дека прашањето е итно за разгледување. Ако не е итно прашање, комисијата оди по редовниот тек, ќе формира група од известители кои ќе треба да подготват нацрт мислење кое потоа го разгледуваат членовите од подкомисијата и потоа оди на пленарна сесија. Сето ова нема рок. Вели за Еден ТВ професорката Каракамишева.